Првата вендинг машина веќе е поставена и е во употреба во Централното градско подрачје во Штип, согласно претходно спроведените настани во градинките и основните училишта. Децата се запознаени со начинот на складирање на отпад, а тоа сега може да го прават и на лице место, со употреба на вендинг машината. Вакви машини е предвидено да бидат поставени во сите поголеми маркети во Штип, каде ќе се фрлаат пластични шишиња и алуминиумски лименки. Ќе е поставена една таква машина, значи, во Централното градско подрачје во еден од маркетите и во преговори сме за поставување уште на три до четири машини во други маркети, што значи да се покријат сите маркети во градот и едноставно да почнеме, значи, со таа примарна селекција на отпадот. Со тоа што оваа година исто ќе продолжиме и со едукативните настани и децата ќе можат на лице место да ја испробаат машината, односно да стават во неа пластично шише и алуминиумска лименка и на лице место да видат како функционира. За користење на вендинг машината, граѓаните треба да имаат на мобилните телефони инсталирано програма, преку која со секое фрлено шише може да собираат бодови и со истите да пазаруваат во некој од маркетите. На ваков начин, Везенко вели, ем ќе се селектира отпадот, ем граѓаните ќе имаат корист од тоа. Се складира само пластични шишиња и алуминиумски лименки. Така да, значи, има упатство како се тие ставаат, со кој дел се ставаат во машината. Претходно мора, значи, лицето да има акаунт, односно сметка на фирмата на Пакомак, со тоа што собира бодови и потоа со тие бодови, значи, може да пазари нешто од тој дуќан. Инаку, настаните за обука на најмалите беа со цел селекција на отпадот да започне од најмали нозе и да се практикува во иднина.